Општина Струмица ги информира граѓаните кои претрпеа штети од поплавите предизвикани од поројните дождови и излевање на реките од 26 и 27 јануари, дека во периодот од 2 до 10 февруари ќе може да поднесат барање за процена на штетата. Барањата се доставуваат до Комисијата за процена и утврдување на висината на штетата предизвикана од природни непогоди при Општина Струмица. Образецот на барањето може да се подигне од канцеларијата број 7 во општинската зграда, а истиот ќе биде достапен и електронски преку официјалната веб страна на општината. Со секое барање потребно е да биде доставена комплетна документација која вклучува имотен лист на име на барателот, нотарски заверена изјава дека имотот не е осигуран, лични податоци и трансакциска сметка. Да напоменам дека оштетениот имот мора да биде евидентиран на имотен лист, инаку во спротивно барањето нема да биде разгледано. Комисијата ќе постапува по сите уредно поднесени барања, ова се подразбира во смисла целосна документација, согласно законските прописи. За дополнителни информации, граѓаните може да се обратат во канцеларијата број 7 во општинската зграда и преку контакт телефоните објавени од страна на општината. Кога реално се очекува да излезе комисијата, односно членовите на комисијата на терен, за да ја констатира она пријавена штета од страна на граѓаните? Така, со оглед дека периодот е 10 февруари, комисијата е потребно да излезе час побрзо, со цел пообјективно да биде процената штетата, бидејќи станува збор за поплавени имоти во смисла на ниви, но и домови.